Веќе две недели нема доволно регистарски таблички во станиците за технички преглед, се пожалија граѓани и гледачи на телевизија Стар. Проблемот за нив станува сериозен во сѐ уште присутниот ковид-19, но и на стартот на најавената сезона на годишни одмори. Купив ново возило и ги обиколив буквално сите станици во Кочани и од сите го добив истиот одговор дека во две недели добиваат по дваесетина таблички. Во некои станици има по над 100 возила со платени регистрации, но наместо таблички добиваат потврда. Со оваа потврда може да се патува секаде низ државата, но не и надвор, што е проблем, бидејќи може да се појави секаква потреба. Напиша гледач на телевизија Стар. Посочениот проблем не се однесува само за Кочани, бидејќи е присутен и во други градови од регионот, како Штип, Виница, Пробиштип и други места. Што за ова велат од СВР Штип? Точни информации немаме, бидејќи регистарските таблички во сите полициски станици се добиваат од Министерството за внатрешни работи. Поради ова, ве молиме да се обратите до тамошните надлежни служби. Беше објаснувањето од СВР Штип. Телевизија Стар по писмен пат се обрати до посочената адреса, но до подготвување на прилогот, објаснување и одговор не добивме. Во моментот кога ќе го имаме, јавноста ќе биде известена. Инаку во Штип има над 20.000, а во регионот овој број е над 60.000 возила.